Јеј, здраво на сите. Верувам дека сте одлично. Денеска епизодава ќе биде со малку поразличен концепт. Зошто? Бидејќи ќе пробам да зборувам сама околу остварување на целите, ќе одиме степ бај степ, односно чекор по чекор, како да поставиме цел, како да ги оствариме целите. Веројатно епизодава ќе искочи некаде пред декември или јануари, па мислам дека ќе биде и од огромна важност. Затоа, меѓутоа, исто така морам како еден мал дисклеймер да дадам, дека не сум до толку искусна во остварување, планирање на цели. Нормално имам одредени работи остварено, тек ќе остварувам. Меѓутоа, сите работи кои што ќе ги изнесам денеска се и научно докажани и од некои најпознати личности кои што веќе остваруваат не само огромни бизниси, меѓутоа се доста познати личности и ги користат истиве методики. Што би содржала епизодата, ќе поминеме што се цели, како стратешки ги поставиме, смарт методот доколку ви е познат, зошто ги остваруваме одредени цели, меѓутоа зошто не остваруваме одредени цели и некои tips and tricks како да стигнеме до тоа што го посакуваме. Верувам дека ќе бидам концизна, искрено прв пат ми вака да зборам пред камера, така што let's go. Најпрво што се цели? Цели се како да стигнеме ние од точка А до точка Б. Всушност, Б е целта. Меѓутоа, за јас да дојдам до таа цел, морам да поминам одреден пат. И сега, нешто што не напоменав, слободно земете си кафенце, земете си некое тетрадче, чисто заедно да идеме како се постави една цел. И морам да ја нагласам, причината зашто поставуваме цели е најпрво да имаме поголема самодоверба, самопочит. Едноставно да кога ќе си зададам јас сама цели, да знам јас дека тоа нешто сум го остварила и дека можам да го реализирам. И човекот работи на тој принцип, работи на принципот да цели кон нешто. Ние цело време, пример, и да не го поставуваме денеска тоа како целиме, односно кон што целиме, самиот мозок ќе посакува одредено нешто. Пример, не знам, сакам една топка сладолед, супер, сега сакам 2 топки, па 3 топки. И на тој начин, со тој допамин релиз, буквално мораме повеќе и повеќе, прагот на надразливост се намалува, односно и потребите, односно лечењето на допамин мора да се зголемуваат. Со самата зголемена количина, па така и за целите. Најпрво би тргнала јас од личен пример. Јас сум најголемиот фанатик за планирање, организирање и денот мене ако не ми е испланиран, јас се губам, навистина, најискрено ќе кажам, толку сум вака кога се работи за одредена структура на денот и нешто доколку не ми се оствари, сум леле како ова не ми се остварило, меѓутоа подоцна ќе пројдеме низ тоа. Исто така, како се постуваат стратешки целите, ова може да влијае на индивидуално ниво, може да биде на организацијско ниво, може да биде на, не знам, семејство, буквално во секој аспект. Така што има долгорочни и краткорочни цели. Долгорочните цели се целите кои што се веќе над 1 година, 3 години, 5 годишни цели, некои прават и за 10 годишни цели, меѓутоа тие се оние макроцели. Додека краткотрајните се оние микроцели, кои што ги делиме на месечни, на 3-месечни цели, неделни цели и дневни цели. Може да се подадат понатака и утрински, вечерни, преку ден, меѓутоа тоа е веќе навистина на некое по-професионално и микро ниво. Така што, кога би правила јас долготрајна цел, пример за 10, за 5, за 3 години од сега, тоа би изгледало, земам еден огромен лист на хартија и буквално правам план по чекорите кои што ќе ги поминеме следно. Додека краткотрајни, односно годишни, месечни, неделни цели, јас препорачувам одреден планер, дали е тоа ваша тетрадка, дали е тоа некаков планер. Ја лично го користам овој, малце извалкан. Ова е неплатена реклама, меѓутоа The Daydream. И веќе 3-4 години поред ги користам, а претходно си имам 2-3 години си имам правено план на обична тетрадка, буквално ќе нацртам месечен календар, годишен календар ќе си залепам и на неделно ниво to-do листа. Сега како тоа, како правилни принципи да следиме, односно оној степ бај степ поставување на цел,
Најпрво јас прво како поставам и други луѓе кои што ги истражував, имаме различни аспекти во животот. Какви се тие животни аспекти? Имаме, не знам, кариера, факултет, училиште, семејство, непрофесионално, меѓутоа социјалниот живот, здравје исто така животен аспект. А за некој животен аспект може да биде нешто тотално друго, така што и финансискиот план исто така еден животен аспект кој што е доста клучен за сите други аспекти и сите тие се некако распреплетени, меѓутоа мора да имаме за секоја поединечен аспект одредени цели. И јас како тргам од мене и што убаво и најдобро се има покажано во пракса, не само кај мене, меѓутоа и кај други, е да се постуваат 3 до 5 годишни цели, кои што нема да бидат, не знам, стилот јас треба да спиам подобро, туку буквално ќе биде јас да имам подобар опоравок, поголем рекавери на телото во текот на целата година. Тоа ќе значи јас подобро да спиам на дневно ниво, подобро да се хранам и така натака, така што такви некои стратешки цели треба да ги имаме во предвид кои би биле тие и 3 за отприлика секој аспект и мислам дека се окей. Некој ако може и сака да цели кон повеќе супер, меѓутоа сметам дека според мене тоа не е реално. Сега, смарт методот, можеби некој од вас има сигурно слушнато за ова, меѓутоа смарт методот е специфична, мерлива, achievable или реална цел, релевантна цел и time bound, односно со рок и време трајање. Сега ќе идеме step by step, значи буквално земете си лист, ја го правам скоро, не знам, секој месец можеби, меѓутоа и на годишно ниво тоа е, пример сега доаѓа декември, секогаш ги почнувам целите некаде 2 недели пред декември, за да не биде тоа дека јас од први морам да се сменам и дека јас ќе си газам годината, јас ќе си газам годината, меѓутоа ќе си газам и од 15 декември, зашто ја чекам први да дојде, зашто ја чекам одреден понеделник после празници да дојде, така што ве секогаш применливо и мора да се примени тука и сега. Така што првиот чекор е специфична цел. Специфична цел подразбира кои се одредените чекори, кои се одредени чекори, јас да стигнам од таа точка А до точка Б. Најпрво ќе земам една цел како пример, која што во пракса ми се покажала како окей, пример полагање на испит. Или оценка во училиште, не знам, ајде 5 ќе земам оценка во училиште, дека верувам дека повеќето од вас се во училиште, меѓутоа и за факултет и за све друго е применливо, да не се ограничуваме само на еден, само ова го земам како пример во оваа епизода, меѓутоа може да биде во секој аспект, да не напоменам повеќе пати. Кога земам јас, кога мојата цел е јас да имам 5 по математика, пример. Кои се конкретните чекори? Ај сега да набројам кои се конкретните чекори за јас да стигнам до таа 5 по математика. Најпрво ми требаат одредени ресурси. Што се ресурси? Ресурси се може да бидат психички, може да бидат и физички ресурси. Психички. За јас да стигнам до 5 математика, мене ајде физички потребно прво ми е книга по математика, тетрадка по математика, пенкало по математика. Можеби професорот е тој што пак ќе ми помогне, исто така одредени наставници, материјалот пружен кој што е предаден, ќе ми помогне да јас стигнам нели до 5 математика. Тоа се некои надворешни ресурси, меѓутоа оние психички внатрешните ресурси се јас морам да имам дисциплина, истрајност, организација и упорност за да ја постигнам целта. Јас морам да бидам упорна, да ги искористам пенкалото и тетрадката и математиката и професорот по математика за јас да стигнам до решавање на задачите, така да кога ги имам веќе тие ресурси, ај сега да почнеме другиот чекор. Значи ги имам ресурсите. Следно што е? Ајде сега да видам што си правам концепт за учење, како ова ќе го научам во понеделник, ова во вторник, ќе решам толку задачи, ќе напишам тоа, окей. Ајде сега идеме.
Значи, решам толку задачи. Супер, грешам, одлично, топ. Ајде ќе помогнам, ќе ми помогне некој, ќе побарам помош, ќе изгледам YouTube видео. Денеска живееме во такво време што за секој животен аспект имаме одредено YouTube видео и навистина жално е да не го искористиме тој ресурс што е огромен, а веќе е скоро за 90% од нас достапен овој ресурс. Да ја слушате епизодава, тоа значи дека имате пристап до YouTube или до Spotify или до што и да е. Така што тука се тие чекори и понатака значи решам задачи, решам, истрајна сум, упорна сум и опетката. Истото и за не знам за слабење, истото и за отпочнување бизнис, истото и за некои подобрување на некои одредени односи со луѓе. И буквално во секоја сфера сега не сакам да се надополнам за тоа. Исто така мора да се насетираме, исто по тоа специфичност, подразбира да видиме што очекуваме ние во текот на тој процес. Кои се моите очекувања? Тука мора со прашања да одиме малце подлабоко, навистина ако сакаме да се постигне таа цел. Кои се моите очекувања? Кои се пак моите предизвици, односно на какви предизвици јас можам да најдам и што е во моја контрола и што не е во моја контрола. Најчесто за мене јас сметам дека мора прво во факт да ги земеме работите кои што се во моја контрола, бидејќи ако не се во моја контрола, тогаш нема поента нема смисла да јас се фокусирам на тие и тоа не до толку би допринело за мојата цел. Така што фокусирање на тоа што може да го контролираме и фокусирање од прилика на очекувањата. Морам да напоменам тука дека очекувањата се доста во ред, доколку се некои реални и некогаш велат дека очекувањата не се окей, дека цело време нешто се очекува, меѓутоа луѓе без очекувања ние не функционираме како единки. Пример, јас кога ќе одам, не знам, во кафич, јас од келнерот што му е тоа работа, очекувам да тој ме послужи. Тоа е реално и тоа е окей очекување, бидејќи од таа работа се очекува тоа, исто како што од мене се очекува сега, не знам, некоја следна епизода, кога епизода, тоа се некои реални очекувања кои што не движат и не предвижуваат. Тоа е првиот чекор од смарт методата. Подоцна вели дека треба да е мерлива. Што е мерлива? Мора, за да знаеме, ние кога ќе поставиме цел, мора да знаеме дали сме ние на правилниот пат или не сме ние на правилниот пат. Сега како да знам дека сум на правилниот пат? Ќе знам дека сум на правилниот пат кога ќе имам одредени мерки. Еве конкретно за целта што ја споменав за петката математика. Јас како ќе знам дека јас ќе имам таа петка математика и дека јас сум на правилниот пат? Едно од тие мерки би било тестирање. Не знам, 2 + 2 утињам дека е 5. Значи ова е нешто грешно, идеме, пример, фотомат тука одлична алатка е за да не тестира дали е нашата задача грешна или е точна. Истото и по, не знам, еве за слабење ќе кажам. Како да знам дека слабеам? Прво на вага, тоест на вага не сум многу релиабилни за тоа релевантни мерки, меѓутоа мерка, подобро ми стојат фармерките, подобро се чувствувам, подобра енергија и така натака. Тоа е за све. Така што мора да си одредиме мерки, конкретно. Значи, пишувам кои се моите мерки за остварување на целта. Ајде да видам и тие ги мерам. Дали тоа е на дневно ниво, дали е тоа на неделно ниво, дали е тоа на месечно, дали е тоа на годишно ниво и си бележам. Исто така, keeping a track е доста одлично, например, како формирање на одредени навики и тоа е еден вид на мерка. И јас лично цело време сакам да ставам иксови или некакви to-do листи, што тоа уствари лачи допамин или серотонин, не знам што беше, меѓутоа лачи одреден хормон на среќа и кога јас ќе ставам штикла или кога јас ќе ставам икс на местото, окей, значи јас ова го штиклирав и тоа е еден начин мерка за нештото јас дали го постигнам или дали не го постигнам. И од тоа понатака може да си правиме анализи зошто јас не ја постигнав, зошто ја постигнав целта и така натака. Значи мора да имаме мерки од таа точка А до точка Б. Понатака имаме буквата А, односно achievable, односно постигнувачка, кога би ја превела на македонски, или пак реална цел. Сега тука имам два концепти кои што сакам да ги напоменам.
Едната страна е, пример, лично сега за мене ќе зборувам, петката по математика, окей, веќе имам постигнато, отприлика знам како оди, ги знам чекорите и нема да биде до толку предизвикувачки, имам доста самодоверба кога јас го постигнувам тоа. И тоа е сосема во ред. Мора да имаме некои цели кои што се преповторуваат или кои што се можеби попредизвикувачки од претходната, меѓутоа во истиот аспект. Сега има и одредени цели кои што бараат излегување од нашата комфортна зона. Според мене и според многу други луѓе, излегувањето од таа комфорт зона и постигнувањето на одредени предизвици, односно на одредени цели, кои што се за ниво малце погоре од тоа што би сакале да бидеме, се клучните моменти каде што ние растеме. Односно, пример, да визуализираме скала. И ако јас сум на скалата 1, а сакам да стигнам до скалата 5, јас ќе морам да ги поминам 2, 3 и 4 за следната скала мене да ми биде скалата 5. Така што исто и со ова. Пример, сакам одредено нешто. Меѓутоа јас за да стигнам, ако скокаме нивоа, всушност ние многу лесно може да паднеме и може нереално тоа да го направиме. Така да моментот кога чувствуваме дека нешто малце попредизвикувачки е моментот каде што уствари, окей, супер, I like this, I love this, идеме далje. Ако звучи веќе малце по-нереално во смисла, ајде ќе го земам тука трчањето како цел, бидејќи не можам многу со петка по математика, не знам што поgoре. Пример, идеме прво 5 километри са лично за мене, пример, PR 29 минути. Океј, ја не можам одма да идам на 25 минути PR да направам персонал рекорд, тоа персонален рекорд. Не можам јас одма на 25 минути да преминам, камоли пак на 20 или 15. Јас морам прво скала по скала, ајде Ангела 28 минути, идеме 27, идеме 26, па 25 и така натака и така натака. Така да кога зборам за таа надвор од комфортна зона, зборам за тие нивоа кои што мора да ги поминеме за ние да стигнеме до тоа. Тука би можело да биде применливо пример. Јас во 3 месеци сакам да постигнам толку во трчањето или толку во бизнисот. И после тоа ајде следниот чекор, односно скала 2. Па следните 3 месеци скала 3 и така натака и така натака. Значи да биде achievable, да биде малце предизвикувачка, со тоа што ги оформивме тие два концепта што отприлика и како оди. А следна буква ни е буквата Р, односно релевантна. Релевантност значи, конкретно во целите, да целта која што ние имаме поставено да биде во согласност со нашите вредности и со нашите потреби. Што тоа значи? Ако мене цел ми е да имам петка по математика, која вредност од тука, кон која вредност целам? Конкретно за мене во овој случај би било јас да завршам, не знам, еве за 10 на факултет, јас да завршам факултет. Топ. Од која вредност од моите лични вредности е тоа? Тоа значи успех. Успех може да е вредност. Вредност може да е дисциплина. Вредност може да е здравје, мир и така натака и така натака. Доколку отворите вредности на интернет, може да си ги најдете и да одредите кои се вашите вредности. И според тие неколку вредности кои што се клучни за вас, ја прават целта релевантна или нерелевантна за вас. Исто така, дали е потребно остварување на мојата цел, односно дали целта ги задоволува моите моментални потреби. Моментални потреби може да се дали ако јас утре сакам да станам психолог, дали работите кои што сега ги правам се за тоа да станам, или дали ако јас сакам петка по математика, дали јас целта така ќе ја насочам, односно ако сакам да станам, не знам, професорка, наставничка, дали целите што сега јас ги поставам се така и на некој тој начин се може да се размислува. Исто така многу е битно, можеби требаше да почнам со ова, причината зашто поставуваме цел. Не само цели, меѓутоа конкретната цел моментално. Напишете си зошто го правам ова. Пример, зошто ја сакам петката во математика? Петката во математика ја сакам бидејќи ќе ме направи да се осеќам добро. Топ. Ќе ги задоволи потребите, не потребите, меѓутоа
моите родители ќе ми кажат браво и тоа е еден начин задоволувачки фактор. И јас сама ќе си кажам браво, одлично. Исто така може да биде и некој не знам, некои други влијателни работи кои што уствари мене ќе ми допринесат до таа причина всушност зошто и цело време ако е многу општо заштото, цело време на тоа ќе си поставам зошто Ангела е тоа битно за тебе. Зошто Ангела е тоа битно за тебе и така ќе најдам дека уствари на крајот секој пат доаѓаме да јас се осеќам убаво и дека јас тоа го правам за себе си. Исто клучно е за кого го правиме, дали е за мене, дали е за некој друг, дали е за валидација, дали не и тука веќе навлегуваме во моментот дали пак јас треба да остварам таа цел ако е за некој друг ако не е за мене. Се напијам вода. Исто така причината, односно тоа зошто, the why, е причината која што ќе не турка понатака. Да јас, ако ја сакам петката по математика или тој резултат на трчање, да јас утре кога ќе станам, да твај чекам да станам за да го направам тоа. Значи, тој момент е многу клучен при постување на цели, бидејќи ако не знам, барем за мене, тоа прави многу огромна смисла и ако јас не поставам цел, јас утре нема се разбудам со таа волја за живот и таа пасија како што периодов се будам. И последниот чекор е time bound или време траење. Ние како луѓе мора да си поставуваме цели кои што имаат одреден рок. Дали се тоа месечни, дали се тоа годишни, дали се тоа 3, не е битно. Меѓутоа, за јас да ја остварам петката по математика, еве, не знам, тестот ми е на 30 декември. Јас од 15 декември до 30 декември решавам задачи секој ден по 100. Пример. Ако јас сакам, не знам, личен рекорд на полумаратон, на маратон, на 5 км, не е битно. Јас од тогаш до тогаш ги правам тие чекори за кои што зборевме уште за моментот за специфичност. Ама јас морам да си дадам рок, бидејќи ако јас не си зададам рок, тоа пропаѓа во вода. Можам цело време да викам утре. Тоа е најчесто кога луѓето да викаат сакам да ослабнам. Океј, ќе почнам од следен понеделник. Не, од први се паѓа понеделник, тоа е најидеално. Луѓе, нема да дое следниот понеделник. Почни се вторник, среда, нема врска. Мозокот не разбира дали е денес понеделник или дали е денеска петок или не знам, први во месецот. Мозокот тоа не го регистрира. Луѓе, времето е илузија. Мора да действуваме сега или тоа си прави после прокрастинација и нема поента. Така што задавање рокови на целта е од огромна важност, многу огромна важност. Сега, tips and tricks. Нешто јас што би си кажала и што го имам слушано на доста подкасти и го имам доста читано, е дефинитивно од стигнувањето од точката А до точката Б, да кажам дека мора да уживаме, ќе звучи како задолжителност и правило. Меѓутоа, ако кажам дека е убаво би било да да уживаме во патот, звучи поубаво. Така што од клучна важност и тоа да уживаме во патот до целта, зошто? Бидејќи јас кога би се навратила во постигање на одредени цели, кои што можеби не се нешто огромни, не биле некои огромни, меѓутоа ако сум уживала малку повеќе, ќе сум сакала да нема да сум сакала, меѓутоа ќе било по убаво за мене и немало да биде да ја пролонгирам среќата. Да, тоа беше зборот, пролонгирање на среќа. Ако јас кажам кога ќе добиам петката по математика или кога јас ќе ослабнам или кога јас ќе го креирам овој бизнис, јас ќе бидам среќна. Луѓе, ова е најголемата лага, бидејќи на тој начин ние самите си велиме, окей, не ја заслужуваш среќата, се додека успехот не те детерминира. Не. Јас сум заслужна за среќа, јас уживам у целта, јас уживам да трчам, јас уживам да решавам задачи по математика, јас уживам во креирање на бизнисот, јас уживам во што и да ви е целта, така што уживање
е клучно. Сега како да се постигне уживањето во целта? Има одредени методи и техники на фокусирање во сегашниот миг. Сигурно имате слушнато за тоа. Тоа се различни медитации. Дали е тоа 5 до 30 минути од саба или навечер, може да биде тоа. Може да биде буквално неколку пати да вдишеме, да издишеме и си кажеме, окей, ми се свиѓа животот, уживам, тука сум и сега, ова е чекорот на кој што се фокусирам сега. И шо ќе биде за 1-2 недели, ќе си дојде само. Не е прашањето дали, прашањето е зошто. Ова не е прашањето дали, прашањето е кога. Се извинувам. Така што уживање во патот до целта, бидејќи друго и нема поента понатака, бидејќи ако цело време се стремиме кон нешто, буквално утре може да ни се случи нешто и не знаеме што носи животот. Следниот tips and tricks е дефинитивно да бидеме флексибилни по патот до остварување на целите. Некои работи, како што и на почеток напоменав, некои работи нема да зависат од нас. Пример, нема да зависи од нас шо ако се, пример, од 30 декември се помести тестот по математика за 25 јануари, пример. И то, треба да бидеме флексибилни. Како ќе бидеме флексибилни? Значи, јас нема да имам кондиција за решавање на задачи, ако ја само решам до 30 декември, тогаш морам да продолжам, уште малце барем, значи до тој датум, да решам за да имам некаква кондиција. Исто тоа е, не знам, за трчање, за бизнис. За бизнис особено, сега, ја не сум имала бизнис, меѓутоа, од други луѓе што читам и гледам, дефинитивно мора ќе искрснуваат разни предизвици, дали е тоа со со луѓе, дали е тоа со администрација, дали е тоа со, не знам, некакви техникали со дигитализацијата, ќе искрснуваат проблеми, меѓутоа како да ги решиме. И тука е тој фидбек, односно таа анализа која што треба да ја рефлексија всушност, која што е потребно да ја правиме дали на неделно, на месечно ниво, и тука помагаат сите тие листи, помага таа habit tracker што ја споменав, и така што флексибилност по патот е од огромна иста така важност. Дека ако не сме флексибилни и ако сакаме 150% да биде совршена целта, никогаш нема да биде совршена целта, бидејќи што е совршенство на крајот од денот. Меѓутоа, дали треба да целиме кон нешто идеално и совршено? Би кажала да, со уживање во патот. И дефинитивно исто како алатка што сега ми текна е визуализацијата. Визуализацијата е таква моќна алатка што не можам, ќе зборам до утре колку пати ми има помогнато, меѓутоа мене лично ми има помогнато. Ќе кажам еден пример. Лани аплициравме од Голгрин проект за здрав живот и за младинска размена всушност, и ми беше од огромен мерак, након некојаш се добија навистина. И ја потојно викам, нема шанси, ова е прв проект за апликација, нема шанси ако добијам као. И потојно некако се визуализирав јас како го добивам, јас како сум во училиште и јас како го визуализирам моментот и викам, замисли Ангела, стварно го добиеш, го добиете и ти си у школа и после тоа ти се јавува некој, супер, си го проектот е добиен и врискаш пи. Тоа се деси. Значи, истото се случи како што го замислов. Може би е некаква среќа, не знам, меѓутоа многу пати не само ова има преповторено. Пример, визуализација од сабајле. Каков да ми биде денот. Секој утро, барем јас, ако не секој утро, секој второ утро, станувам и визуализирам, окей, ова, значи правам to-do листа, буквално во планерот пишам што како ќе се случува, тоа се микро целите на дневно ниво. Ај сега да видам. И почну. Окей, значи од сабајле ќе станам, ќе пијам кафе, ќе си направам доручек, meal prep, идеме на тренинг, од тренинг на факултет, учење, си идам дома, окей, најбо спијам, си читам книга, топ. И како го имам замислено, така тече денот. Не може поинаку. Нормално искрснува тук таму предизвици по патот, но тука е моментот со флексибилност. Така што тоа. Сега, доаѓаме до еден многу интересен момент. Што ако јас не ги остварам целите? Или пак, зошто јас не ги остварувам целта?
При читање на истражување и при муабет со многу луѓе, конкретно ајде ќе зборам за ова едно истражување, најчесто луѓето си поставуваат цели на почетокот на годината, обично тоа е после празниците, пример за католици знам дека важи од 1 јануари, меѓутоа за православни после празниците, да кажеме 1 февруари, не го зимајте ова за ептен за дека мора така да биде. И истражувањето вика дека луѓето најчесто поставуваат цели во однос да ослабнат и да започнат свој бизнис. Тие се двете најкажувани цели како годишни цели кои што не биле остварени од мислам дека 95% од испитаниците. И зошто ствари не биле поставени? Најпрво не биле правилно поставени. Односно неправилно поставени би било доколку не ги следат овие неколку чекори. Дали е тоа смарт методот или од некој лик земено од TED Talks или од било каде, тук таму се истите чекори како се поставува цел. Така што не поставување особено ако не е пишано на хартија, исто како да го нема. И некој ако ми каже дека не знам, не може да пишува или да прави цели, и најискрено би ве прашала како поставувате цели ако не на хартија или на лаптоп, пример да е тоа пишано. Искрено не знам за друго, ако има некој слободно пишете кај да сакате, меѓутоа навистина ме интересира како се остваруваат цели ако не се напишани некаде. Или пак не знам, добро визуализирани. Треба да е многу добро визуализирана таа цел за да не е напишана. И истите луѓе, истите испитаници имале помалку самодоверба, имале повеќе doubts во себе и слично, така што верувам дека секој од нас има соочено со одредено непостигнување на целта. Еве, например, леле, јас нема, ако не добиам 5 по математика. Океј, тука нешто мора да сум сгрешила некаде во процесот. Најпрво може да е неправилно поставена цел. Потоа може да е нереална, односно да е или пренадвор од комфорната зона, или да е едноставно нереална за тој период. Некој пат може да биде и неетички поставена целта, бидејќи морам да напоменам тука колку е од клучна важност и целите кои што ги поставуваме да бидат во склад со мене, односно за доброто за себе си, меѓутоа за доброто на мојата околина, за доброто на другите, бидејќи не е реално, пример, ако треба да истепаме некој за да остварам целта, тоа не е валидно. И исто така може да биде премногу, како што го напоменав тоа, премногу надвор од комфорната зона, односно од скала 1 до скала 5 веднаш да сакаме да стигнеме, или можеби не сме си дале доволен рок или е премногу долг рокот за постигнување на целта, односно тоа не постои, меѓутоа прекраток рок, нереални цели за конкретно и дефинитивно поставување на приоритети. Поставување на приоритети за сите цели, пример, ако јас имам 3 месечни цели во аспектот на социјалниот живот. Ако за мене, пример, да искачам повеќе, меѓутоа сакам исто така да балансирам со многу факултети учење, сакам да ги имам 10 на факултет, понекогаш е тоа нереално да сакаме и тоа, бидејќи мора да поставиме граници на одредени моменти. Мора да кажеме не на едното, за да кажеме да на другото. И тука дали мене ми е поважно да имам 10 на факултет или ми е поважно да излегувам секоја вечер или секој викенд, така што тука листата на приоритети е од доста огромна важност, така што може да се направат приоритети на годишно ниво, на месечно ниво, неделно ниво и дневно ниво. Јас како ги правам најчесто тоа е на неделно ниво, окей, сега приоритизирам факултет оваа недела, па здравје, па социјален живот. Следната недела може, сега немам толку на факултет испити, сега може повеќе социјален живот, здравје, тоест секад идам со здравје прво, ама еве социјален живот, па факултет и слично. Така што тоа зависи од вашите приоритети и вашите потреби. Така што ако не ги остварам целите, тоа значи тоа се грешките до сега што ги напоменав, меѓутоа ако јас не ги остварам целите, имам намалена самодоверба, не се почитувам доволно и едноставно не целам кон идеалната верзија од себе си. А со постигнување на целите, колку и да тие се мали, понекогаш
успех е да станеме од кревет. Понекогаш успех е да си направиме кафе или да си купиме нешто. Одлично. Така што такви мали успеси, уствари, доаѓаат до поголеми макроуспеси. И нешто што не напоменав претходно е дефинитивно да се наградиме во целиот процес, односно методот на мора нешто да направиме за да се наградиме. Delayed gratification. Што значи тоа? Пример. Ако јас сега имам 5 по математика, окей, ај сега, освен што ќе се радувам, што ќе се почувствам, може да биде тоа некој, не знам, сникерс барче, може тоа да биде, не знам, ја лично на недавно ниво, кето палачинката ми е као, окей, супер Ангела, топ, секој петок некаква палачинка или не знам, ќе земам нешто друго, дали е тоа Coca-Cola Zero или било што вас ве прави срекни и знаете дека кога ќе се наградите себе си, ќе можете да газите уште појако следната недела, следниот месец, следната година. Така што исто така и наградата е од клучна важност за постигнување на целите и да си кажеме, да се потапкаме по рамо понекогаш и сами дека супер Ангела, постигна топ. И self-talkот, односно разговорот со себе си, за тоа следи некоја друга подкаст епизода колку е тоа пак клучно, дека мора да имам и добар self-talk за да ги искрирам целите. Дали е тоа некаква мотивација, зборење во огледало, визуализација, било како можеш, окей, супер сум, топ сум, вака така, бидејќи и остварувањето на целите всушност ни дава докази за идентитетот кој што ние го градиме. Ако јас имам сега 5 по математика, 5 по све, тоа значи дека јас сум добар ученик. Значи јас сум го оправдала моментот дека јас сум, тоест не добар, одличен ученик. Истото важи и за факултет, истото важи веројатно и за работа, истото важи и за во семејство. За јас да бидам добра ќерка или добра мајка, јас треба тоа. Јас го постигнав тоа и сега можам да си кажам, јас сум добра ќерка, добра мајка и така натака за личноста кон која што целиме. Верувам дека сите целиме кон нешто. И мислам дека кажав све, искрено би продолжила и дотре уште многу примери и работи се дебатираат, меѓутоа тоа е тоа. За мене лично целите, поставување на целите е од секојдневна смисла и прави огромна смисла, бидејќи јас ако не поставувам цели и нормално ако не ги остварувам, нема поента за мене, барем периодов в животот, може би тоа некојаш ќе го сменам како мислење, супер. Балансот исто така битен, флексибилноста и моментот дека пракса over theory. Значи, прво е праксата, после теоретски. И да ја напишеме ние сега целата и вие ќе да сте поставиле, ако од денес, ако од утре јас не почнам со имплементација на истото, кога јас не почнам да учам за таа 5 по математика, да решам задачи, све паѓа во вода. Све паѓа во вода и целата епизода ќе падне во вода ако сте слушале, ако сте си поставиле цел, на крајот од денот ништо не правите. Така што верувам дека барем на еден од вас, не знам, помогнав барем малце, верувам дека сметам дека ове најопштите работи, методики низ кои што пројдов. Јас ова лично го применувам на себе, 150% функционира, верувам дека и вие ќе почнете и да не должам многу, тоа е тоа за оваа епизода, останете ми поздравени до следната.